и покрај тоа што јавноста знае дека Хелсиншкиот комитет не може како народниот правобранител да влезе во секое време во установите од затворен вид, значи кај нас мора да стигне прво барање од притвореникот, односно барање до истражниот судија кој што треба да даде дозвола за да можеме да влеземе ние да го посетиме притвореникот. До денес такво известување до кај нас не стигнало. Иако јас во последниве години, речиси сите, за време на поранешната власт, сите политички затвореници ги посетував, ден денес добивам барања од притвореници и тоа си оди најнормално и навистина сум изненадена што такво барање не стигна до Хелсиншкиот комитет и за Бојан Јовановски. Јас уште еднаш сакам да изјавам дека доколку е потребна нашата интервенција, нашата посета, Бојан Јовановски може слободно да поднесе барање и ние ќе дојдеме, ќе го посетиме, ќе ја утврдиме фактичката состојба и ќе го дадеме своето мислење за случајот.